Драги лото пријатели, добро вечер и добро ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва, нашата седумка изнесува над 500.000 евра. Па како велат, среда е среќен ден, па да се надеваме дека оваа среда ќе ни донесе нов лото милионер. Земете ги своите среќни пенгала за заокружување и лото ливчиња, се разбира, а јас ќе си ги поздравам членовите на комисијата кои што ми прават друштво во студиото на Канал 5. Добро вечер за вас. Дали е сѐ подготвено, госпоѓа Елизабета? Па да, Маријана, добро вечер на гледачите. Како и секогаш и вечерва се погриживме за регуларноста на ова 67-мо коло. Сѐ е во ред, извлекувањето може да започне, посакуваме многу среќа, бидејќи има огромна добивка вечерва. Така е, да се надеваме на седумка над 500.000 евра. Одиме со џингл, останете со нас. Може да се информираме сите заедно за уплатата и фондот на добивки за вечерашното 67-мо коло по ред. Вкупната уплата е 3.865.860 денари. Има одиграно 128.862 лото 7 комбинации. А фондот на добивки е 1.932.930 денари и нашата седумка вечерва изнесува над 32.300.000 денари. Сѐ е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам среќа. Да видиме какви сѐ добивки ќе имаме вечерва, дали ќе славиме за седумка. Одиме. Вечерашното извлекување го започнуваме со бројот 30. Првиот лото број е бројот 30. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот број. Следниот извлечен број, драги мои, е бројот 7. Запишете го бројот 7. 30 па 7. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Ајде, во исчекување сме на третиот вечерашен број. Да видиме како ќе продолжиме. Најчесто извлекуван број во Лото 7, 13. Го извлековме бројот 13. 30, 7, 13. Продолжуваме понатаму, на ред е четвртиот број. Запишете го бројот 6. Го извлековме бројот 6. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете. А, како што можете да видите, моментално имаме над 80 четворки. На ред е петиот број. Па, драги наши лото пријатели, запишете го бројот 26. Го извлековме бројот 26 и овој број ни донесе 13 петки, сега за сега, и многу добивки со четири погодоци. Одиме понатаму, на ред е следниот број. Шестиот број е на ред. Да видиме што ќе ни донесе овој број. 33. Заокружете го бројот 33 и овој број ни носи многу добивки со четири и пет погодоци. Немаме сѐ уште шестка. Ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Ова е последниот број, тоа е бројот 18. Запишете го бројот 18. И овој број ни донесе две шестки, тоа добри шестки, со вредност од над 200.000 денари, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 30, 7, 13, 6, 26, 33 и бројот 18. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 6, 7, 13, 18, 26, 30 и бројот 33. И можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва две шестки. Така, славиме за шестка. Две шестки со вредност од 202.145 денари. Со пет погодоци имаме 142 добивки со вредност од 1898 денари и со четири погодоци имаме 1951 добивка со вредност од 300 денари. А веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 32.700.000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка од играта Лото 7, две шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. А оние кои што немаа многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло, се разбира. Верувајте во среќата и бидете постојано во игра. А сега, драги мои, ќе се осврнеме малку на Инстант лотаријата. Инстант Лото 7 по 7 започна да ги радува нашите верни играчи со навистина вредни добивки, па во продолжение ве потсетуваме на првите тројца добитници на главна премија прекрасен автомобил. Ајде да го погледнеме прилогот. Инстант Лозот 7 по 7 со својата атрактивна понуда на 14 возила, од кои што седум Hyundai Bayon и седум Hyundai Tucson, предизвика навистина голем интерес и веќе израдува тројца добитници. Првата добитничка од подградот на Марковите коли, 20-годишната Јована Стојановска, која освои Hyundai Tucson, како да повлече нога, како што се вели во народот, и почнавме брзо да се радуваме на запознавање со нови сопственици на убавите возила освоени со верба во среќата. На Јована и го доделивме возилото пред среќното продажно место во Прилеп. По Јована својата радост ја сподели со сите нас Константина Трпковска од Македонски Брод, која што, како и Јована, живее и работи во Прилеп. Константина со семејството беше во Скопје и го посети салонот на Hyundai, каде што и беше доделен прекрасниот Hyundai Bayon, освоен на Инстант Лозот 7 по 7. Набрзо се запознавме и со прекрасното младо петчлено семејство на Ѓоко Ѓорѓиовски од скопската населба Ченто, кои што спакувани за летување го дочекаа доделувањето пред продажното место Илијана во Ченто, од каде среќно заминаа за Охрид. Да ја чуеме пораката на Христина, сопругата на Ѓоко, среќен татко на три деца, омилен таксист на многумина и среќен добитник на Hyundai Tucson. Ние сме среќното семејство што го освоивме овој прекрасен џип Hyundai Tucson. На враќање со сопругот од маркетот одлучивме да купиме грепките на државна лотарија и го изгребавме прекрасниот џип, ми падна, го освоивме. Продолжете и вие понатаму, гребете, на сите нека ви падни, ова е прекрасно чувство, возбудливо, неочекувано, на сите посакувам истата среќа. Среќата не се знае кога ќе ви се насмее, затоа верувајте во неа и дајте и шанса. На Инстант Лозот 7 по 7 има вкупно 14 возила, а едно може да биде и ваше. Честитки до овие наши среќни добитници на прекрасен автомобил од најновиот Инстант Лоз 7 по 7. А инаку првите тројца добитници вечерва се во Прилеп и ни испратија приватна фотографија која ќе ја прикажеме токму сега во овој миг. Поздрав до сите гледачи и играчи на игрите на среќа. И ги поздравуваме и ние и им благодариме на споделувањето на среќата. Прв пат да се случи среќните добитници заедно, ете, да си поминат фантастично време и, ете, уште еднаш поздрав упатувам до нив, како што кажав, моментално се во Прилеп. А сега можеме да се фокусираме на нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни, затоа што после краткиот џингл започнува и извлекувањето на Џокерот. Знаете дека можете да станете добитник на фантастична премија. Сѐ е подготвено, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата, кога е Џокерот во прашање, за ова вечерашно 67-мо коло изнесува 504.090 денари. Фондот на добивки е 252.045 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2 120 000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Џокер, пријателе, ви посакувам среќа. Може да започне извлекувањето во секој миг и да видиме што вечерва ќе ни донесат нашите Џокер броеви. Извлекувањето заврши, а ова се броевите. Првиот број на Џокерот е бројот 5. Вториот број е бројот 4. Третиот број е бројот 7. Четвртиот број е бројот 3. Па потоа запишете 0. И за крај уште една 0. 547300. 547300. Ова е вечерашната џокер комбинација. Можеме да се информираме како тука стоиме со среќата. Значи, со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 11.097 денари. Со три погодоци имаме 24 добивки со вредност од 1387 денари. Со два погодока имаме 313 добивки со вредност од 106 денари и со еден погодок имаме 2853 добивки со вредност од 30 денари. А во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 2 150 000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва од нашите игри на среќа, Лото и Џокер. На самиот крај имам уште една информација која што сакам да ја споделам со вас. Имаме нешто ново. Станува збор за нов инстант лос на Државна лотарија, Урбан стил, и тоа на барање на урбаниот начин на живеење. Еко, модерно, забавно, бесшумно и со стил. Тоа е новото решение за поддршка на урбаното живеење. Проценивме дека на младите и на животната средина им треба поддршка во урбаниот начин на живеење. Затоа во семејството на нашата инстант лотарија вклучивме можност за освојување на електричен мотор. Инстант лозот Урбан стил има одговор за подобрување на стилот на живеење, но има и решение за загадувањето. Учеството во играта е навистина едноставно. Значи, со гребање на деветте полиња, доколку се добијат три исти симболи, ќе се освои еден од 100-те електрични мотори. А доколку на три места се открие ист износ, следува парична добивка до 10.000 денари. На инстант лозот има два модела електрични мотори со слични перформанси. Лозот чини 50 денари и веќе од утре може да се најде на сите продажни места на Државна лотарија. И уште една информација за самиот крај. Значи, сакам да ве поканам на промоција во Битола на Широк сокак за време на настанот Бела ноќ на 25 и 26 август, на дружење со дел од екипата од рекламниот спот за Урбан стил, рекламен спот кој е снимен од страна на Александар Ристовски Принц. Исто така ви најавувам, драги мои, промоции во Берово на 26, 27 и 28 август на градскиот плоштад. Дојдете, пробајте си ја среќата на овие промоции, можеби токму од таму ќе си заминете со некоја фантастична парична добивка, со нов автомобил или пак нов електричен мотор. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5 телевизија, а нормално се гледаме и на овие промоции кои што ви ги најавив. Довидување.